Cvetanovski, evo situacija, odlična kombinacija, Avramovski od Torplani, 1:0. 33. minuta, Vardar povedu vas o 1:0, otkako prvo Cvetanovski probivo protivnički od 16-etnik, uspeja za kratko da je osrednja opasnost defanzivata na borec, međutim Avramovski na ova topka su svojot 11. pogodok vo sezonata. Практично ја крунисува иницијативата што има фудбалерите на Вардар. Игра многу, многу повеќе на противничката половина. Може би не се озадува кој знае колку шанси. Но во секој случај, еве уште еднаш ова акција, ова уфрлање. Најнапред се обиде Цветановски изблокиран. Меѓутоа, од втор план. На ова топ.